Јепа! НАТО се врати во Криволак. Шуќур да ви кажам. Ете, Америка дојде во Македонија и одма се намали процентот на неискористено земјиште. Експерти велат дека НАТО вежбите на Криволак ќе донесат радиоактивна прашина во Скопје. Ете, позитивно и за скопјани. Конечно малце нешто поубо да подишат од микрочестици. Кој ќе видиш логично, поубо амерички осиромашен ураниум, отколку микрочестици од трета смена во Железара или ауспух на ФАП од 52-ра. Вака, море брат, со осиромашен ураниум, бар нема да имаш потреба да снимаш плуќа. Сама ќе светит. Не да светит, ќе блештит. Шекеринска на Криволак, со шлем, со воена опрема, панцир и то све. Абе, мед да лижеш. Хеј, баш добро ти стои панцирот твој. Ти в срце ми влезе, а јас не можам да пробијам панцир твој. Многу е без везе. Ау! И да се разбериме, она шлем не е. Не. Ноп. Она е мобилна специјализирана хауба за праење на ладна трајна во воени услови. И дека на Криволак нормално мора да е маскирна, заш непријателот никако не смее да ја дознае која е аџиба тајната на стајлингот. Дел од вежбата што војниците на НАТО ќе ја поминат на Криволак е директно стимулирана од нашата министерка за одбрана. Војниците ќе тренираат шатирање на коса во услови на конфликт. Името на вежбата е Беспрекорен прамен. Поголема искористеност на Криволак ќе ја подобри економската ситуација во Македонија, изјави министерката за одбрана. Браво! Со оглед на тоа дека ќе се пукат со муниција направена од осиромашен ураниум, мислам дека економијава има да ни блешти. Има да зрачиме од позитивен финансиски резултат. Од годинава натака, ова кратенкава БДП ќе се викат бум бум бао бао па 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 пао. Заеби петарди на Битпазар, тоа е за деца мали, дај нешто, бате, што ќе оптеретит, нешто со ураниум. Мала гатанка за вас, почитувани дами и господа, што е тоа? Ти навлегува в коски, а не е страв. Нач, нач? Некој? Ха? Радијација! Ради што? Ништо, ништо, само мир да имат и панцир за секого. Евентуално, што знаеш. Нами ти.